постоење на центарот за диализа Диамет, секако се со цел одбележување и на светскиот ден на бубрежните заболувања, а ние тука го започнуваме нашиот прв разговор во студиото, го отвараме за нашите гости кои што секако денес ќе бидат дел од емисијата. Чести задоволство ми е што ова утро ќе разговараме за еден навистина убав настан кој што успева од година во година што собере што поголем интерес и поголем број на луѓе и посетители. Вечерва во 18 часот во хотелот Александар Палас ќе се обединат околу 150 предприемачи, бизнис професионалци, основачи на стартапи и представници на амбасади, организации и комори, се со цел да се развие дискусија на една од најактуелните теми на денешницата, обштествено влијание и еднаквост преку иновација и технологија. Овој настан секако ќе биде четврти пат по ред организиран. За каков настан станува збор, кој го организира и секако што е оно што очекуваат од ваквите настани, ваквите организирани случувања каде што масовно се собираат, како што можевме да забележиме, голем број на дел од бизнес секторот, представници од амбасадите и секако од општествениот живот. Ова утро разговараме со моите денешни први соговорнички, две прекрасни дами кои што ова утро ќе го направат да биде попозитивно. Станува збор за Елена Димовска, менаџер за комуникации и настани во Валосо Хаб. Добро утро, добро Елена. Добро утро, добре ве најдов. И Блага Лазаров, која што е генерален менаџер на Валосо добро Хаб. Утро. Добро утро и за вас. Да, поздрав до вашите гледачи. Четврти пат по ред се чини дека се организира да овој техон настан. Па еве, кој може да ни каже, Елена, дали вие да ќе ни кажете да од каде да, пред се потекна идејата за еди вакви организирани настани, која беше примарната цел поради која што се одлучивте на ваков чекор? Прво ви благодарам за убавата најава за настанот. Навистина не значат вашите зборови. А вака цела идеја започна пред околу една година, која собственикот на нашата компанија, кој доаѓа од Нов Зеланд, дојде со една идеја како да направиме нешто интересно со кое што ние би придонеле за поголем технолошки развој во нашава заедница, каде што и ние како IT компанија действуваме и сакаме да напредуваме. Сакавме да организираме некој настан и се мислевме што би било тоа, што да биде, што да биде поразлично од претходно. И дојдовме до заклучок дека би било убаво на едно место да ги обединиме неколку заедници, односно IT секторот, потоа предприемачите, стартапите, големите компании, но и сите институции кои што се грижат за да се создаде еден поголем напредок во нашето општество, не само на технолошки развој, туку и социјален развој. Па така прво започнавме со еден настан кој што го организиравме во нашата канцеларија, кој исто така предизвика голем интерес и имавме доста спикери и од Македонија и од странство, меѓутоа како што се движа настаните, сфативме дека може има простор за нешто поголемо. Канцеларијата веќе е мала, нема место. Да, за нешто поголемо, за нешто поубаво и така на технолошкиот аспект додадовме една нова, многу битна компонента во развојот на бизнисот во денешно време, односно социјалниот импакт и еднаквоста. Па така на овој настан ќе зборуваме и на таа тема повеќе. Да, имате голем број на гости, на посетители секако кои што на огромна чест и задоволство и ваша ќе бидат дели оваа година од случувањето. Може ли нешто повеќе околу тоа да ни каже? Да, да, кој точно. Кој секе се обрати секако кон присутните и кој секе може да... Да. Значи на настанот ќе имаме 6 говорници. Односно, ќе започнеме со двајца представници кои што ни доаѓаат од странство, директорот за генерален развој на USAID, Едвард Гонзалес, и потоа представник на УНИЦЕФ, господин Бенджамин Перк. Потоа ќе имаме двајца представници на компанија, односно голема компанија која што во својата програма има обштествена одговорност и едно мало социјално предпријатие. Тука станува збор за Фрешис и Адоре Инжиниринг, односно нивни представници кои што ќе дадат своје обраќање. И на крај ќе имаме две менторки кои што работат на менторирање на стартапи кои што се занимаваат со социјални иновации, односно господјата Трейси Спаркс која што доаѓа од Америка и Весна Козмановиќ тука од Македонија. Веднаш после говорите ќе имаме и нетворкинг забава, каде што ќе ги поканиме сите присутни да се запознаат со неколку стартапи кои што функционираат како социјални предпријатија кај нас во Македонија. И тоа ќе биде убава можност за сите да се стекнат со нови идеи, што можат да направат, кои социјални аспекти можат да ги
искористат за нивните бизнеси да функционираат не само профитабилно, туку и обштествено корисно. Очекувавте ли, Елена, на самиот старт, кога го започнете целата оваа приказна, дека ќе дојдете до оваа бројка и дека, еве, Александар Палас ќе биде местото кое што ќе успее да ги собере сите заинтересирани? Па, искрено, имавме, значи, оптимистички погледи, верувавме да тргнавме со идејата дека ќе почнеме со еден настан во канцеларијата, а за една година, две, сакаме да го наполниме дури и Борис Рајковски, меѓутоа, некако тоа беше само желба, а сега гледам дека е и реалност, и дека во овој момент и Александар Палас не е мал, бидејќи, за жал, моравме и да одбиеме доста заинтересирани учесници кои што сакаат да присуствуваме, меѓутоа ние инветивме на сите дека наредна година ќе биде настанот поголем со доста повеќе спикари каде што многу повеќе луѓе ќе може да учествуваат. Ај да, ај јас сум многу среќна што за разлика еве од пред една година кога баравме стартапи кои што сакаат да се представат на во нашиот стартап Агол да го наречам, оваа година има повеќе стартапи, некои да, нови стартапи кои што дошле на македонската сцена и мило ми е што ете се развива предприемачки дух кај нас младите тука во Македонија. За кого се е отворен овој настан? Еве вечерва е во 18 часот, дали може гледачите кои што не следа да го посетат или пак тоа е сепак затворен круг? За жал, како што рече Елена, навистина очекувавме дека ќе имаме добар одзив на овој настан, но сепак најпријатно сме изненадени од бројката која што сепак се пријави. Просториите кои каде што ќе се одржува, за жал, не можат да поднесат повеќе од 150 присутни. Им се извинувам длабоко на сите оние кои што се уште се јавуваат до нас. И на вистина желбата е тука. Но за оние кои што не можат да бидат на самиот настан, сакам да ги изеснам дека настанот исто така ќе може да се гледа на лайв стриминг. Кој што организира да, на технологијата. Ќе имаме простор тука на вистина да се следе една многу важна тема, поготово во нашето општество. И, како што рече Елена, доаѓајќи сепак во сферата на технологија и бизнис, ние сме многу мотивирани, затоа што навистина во Македонија веќе се развива она желба и се гледаат можностите дека секој еден, всушност, доколку има добра идеја, може да биде предприемач, може да биде вистински успешен предприемач. И делото во social enterprise, како тоа се моментално објаснува на секаден и светов, во Македонија, иако толку мала земја, има земено доста голем замав и тоа навистина не радува, затоа што тие луѓе се пред се повеќе млади, навистина амбициозни, и затоа на како дел од нашиот настан, кој викавме и оние веќе постоечки бизниси, бизнисмени, ментори и луѓе кои што се со повеќе годишно искуство во самата бизнис сфера во Македонија и во регионов, затоа што верувам дека кога тие две позиции ќе се соединат, успехот и на едниот и на другиот е веќе загарантиран, а со нашиот настан се надеваме дека ќе воздигнеме желба за предприемничество и на нови бизнис идеи како во социјалниот импект, така во технологијата и иновацијата, затоа што Македонија навистина во делот на идеи и можности имаме огромен капацитет и тоа навистина многу не радува. Ги следите ли можеби развојот на сите оние кои што посетиле делот овие ваши случувања? Целите секако ви се да се зголеми бројот на предприемачи, па каква е промената од пред 4 години до денес? Да, секако ги следиме, имаме и доста и пред настанот и после настанот анкети кои што ги спроведуваме од нашите учесници со цел да видиме каков е нивниот развој, кои се нивните цели за воиднина, и мислам дека има доста голем напредок на македонската бизнес сцена и стартап сцена, се појавуваат се повеќе стартапи. За разлика од пред неколку години кога голем број на македонските, да кажам, IT компании работеат само со аутсорсинг, сега сум среќна што еве при соработката за овој настан можевме да дојдеме до информација дека има доста нови малечки компании кои што работат на нив собствен продукт, односно ја користат технологијата за да направат нешто ново. Еве сега можам да спомнам дел од стартапите кои што ќе бидат представени кај нас. На пример, имаме стартапи кои што се грижат за тоа храната која што останува од рестораните да не биде нели оставена и сфрлена, туку да се искористи за
оние луѓе на кои што им е потребна храна. Исто така има стартапи кои што работат на иновативни проекти како би и користење на нови технологии како би произвеле органска козметика, потоа други органски производи и прито овие стартапи вработуваат самохрани родители и други маргинализирани групи на кои што сакаат да им помогнат. Така да мислам дека има доста развој, а исто и добивме и фидбек од доста од нашите учесници дека на нашите настани имале можност да се запознаат со потенцијални инвеститори, да разговарат за нивните идни успеси и да, некои од стартапите кои што беа изложени на нашите предходни настани, сега веќе и добија инвестиции од големи инвестициски фондови и ние сме среќни што да. Што ете и ние сме дел од таа заедница која што им помага не само на нашите вработени да се развиваат, туку и на другите бизнеси. Верувам дека и тие нас ни помагаат. Да. Верувам дека сето тоа и дополнително значи, особено и за Валосо Хаб како иницијатор за сето ова случување. Па еве, може ли само малку да ни се представите и да. Освен ова, дали имате некои други активности на што работите, која е вашата основна цел и задача овде? Затоа што сепак моето работно искуство врз основа на генерален менеджер и други раководни позиции кои што сум ги држала во минатото, се претежно надвор од Македонија. Мене навистина ме радува што сега сум дел од тимот во Валосо 6 месеци, не многу, ипак сум нова. Но ме радува тоа што во Валосо како фирма сепак се дел од коренот и она билансна предпоставка дека пред се вработените се еден главен дел во самата фирма и нивното задоволство, нивната можност за креативност, добри работни услови, тимска работа и поддршка на постојан развој. Тука во тоа се и нашите тимбилдинг настани. Се извинувам со англискиот и македонскиот, се уште се мешам. Нашите тимбилдинг настани кои што редовно се организираат, наредниот е сега пред крајот на март. Тука дел и фамилиите исто така земат дел со нашите вработени, затоа што нели дел од тимот на Волосо не се само вработените, тука се и нивните фамилии, затоа што сепак сме во една бранша на работа каде што има огромни очекувања, квалитетот кој што се бара од вработените и придонесите кои што се внесуваат, за жал, сепак одземаат дел и од нивното фамилиарно време, но се посветени. Таа посветеност се должи на вистинска грижа према вработените. Значи, од секој аспект. И мора да имаме разбирање и затоа сме убедени дека фамилиите мора да бидат дел од тимот на Валосо, исто како што се и вработени. На самиот крај од разговорот, јас би сакала да го споменем и оној хуманитарен аспект на годинишното издание. Елена, за што станува збор и секако зашто се одлучивте на еден ваков чекор? Ние уште од самиот почеток, кога започнавме со Валосо, разговаравме за можни иницијативи кои што како компанија би можеле да ги превземиме со цел да помогнеме на они на кои што им треба помош. Така да започнавме првенствено со некои активности како што се готвење на храна за бездомни лица, заедно со иницијативата Ретвитни оброк. Потоа исто така стапивме во контакти со еден од домовите за деца, каде што ние ги покануваме дечињата да доаѓаат кај нас неколку пати, да кажам, еднаш до два пати месечно, како би им одржале презентации на различна тема. Ние сакаме да ги на еден начин да им покажеме работната средина, да дадеме внимание, да ги мотивираме, а исто јас сум среќна што се пријави и неколку волонтери кои што сака да им одржуваат часови, како да направат видеа, како да стекнат некои вештини кои што може да им помогнат понатаму во животот. Е, сега цела таа приказна јас успеавме да ја споиме, односно настанот теко и нашите хуманитарни активности, да направиме едно дело каде што со помош на овој настан ние ќе бидеме во можност да продолжиме и понатаму со нашите хуманитарни активности, меѓутоа не само туку и со помош од другите компании кои што веќе се заинтересира да ни се придружат и покрај овие предавања што ги имаме за децата и исто активности кои што сакаме да ги организираме за нив, забавни активности надвор од работа. Исто така и да направиме и некои други настани за нив. Еве сега можам да напоменам дека еден од нашите подржувачи на настанот кој што има свој стартап за
мислам, магионичар, меѓутоа има свој стартап за зелена средина, се нафати да одржи една представа за децата. Така да тоа е само еден пример, верувам дека од овој настан ќе затоа што е многу интересни идеи, дека не само за домовите за деца и за бездомните лица, туку и за сите оние на кои што им е потребен еден потик за да може да се интегрираат во средината, ќе имаме шанси да им се најдеме, да им помогнеме. Да. Јас верувам дека ќе има уште многу позитивни настани, убави работи кои што ќе произлезат од сите овие ваши организирани настани како овој вечерашниот во Александар Палас од 18 часот. Ви благодарам секако што и ова утро бевте накратко тука нешто да споделиме од вашата работа. Она што е најважно секако да ги потикнувате младите и сите оние кои што сакаат да започнат свој бизнис, да бидат предприемачи. Секако голем број на стартапи сакаме да видиме кај нас во Македонија кои што ќе бидат успешни и надвор на пазарот од Македонија и ќе успеат да се представат. Верувам дека вие во сето тоа ќе ги потикнете и младите и сите оние кои што ќе дојдат и вечерва, но и понатаму ќе бидат во комуникација со вас. Ви благодарам. Благодариме и ние. Драги гледачи, тука ние правиме една куса музичка пауза. Веднаш потоа се враќаме во студиото и продолжуваме со останатите содржини.